Промовирана публикацијата «Штипени учесници во Балканските војни 1912-1913 и во Првата светска војна 1914-1918, денес во Националната установа Завод и музеј Штип». Оваа книга содржи оригинални фотографии од фронтовите на кои се бореле познати штипјани, како и слики со ордени, одликувања, уверени и свидетелства со кои биле одликувани. Идејата за реализација на публикацијата е стара повеќе од 5 години, кога и започнало уредувањето на историската поставка во музеот и собирањето на фотографиите од домашните архиви на стари штипски фамилии и старите гробишта. Книгата е замислена како албум со фотографии. Значи, покрив воведниот текст, кој дава едни обшти карактеристики за состојбите во Македонија, на крајот на османлиското владење и почетокот на Балканските војни, содржи фотографии, како што кажа. Вкупно има 260 фотографии, од кои што 221 се поединични фотографии, а останатите се групни фотографии. Значи, во групните фотографии имаме фотографии кои се оригинални од фронтовите. Во рамките на програмата за одбележување на 8 ноември денот на ослободување на Штип, денес во 17 часот ќе се одржи традиционалната ноќна трка, а утре централната програма за кога е закажана свечената седница во општина Штип, на која ќе бидат доделени признанијата 8 ноември на тројца заслужни граѓани, Митровденските средби на докторите на науки и во 19 часот е отворањето на изложбата на Сдружението на ликовни уметници во Уметничката галерија Безистен.